Физикалната терапија во Штип од денес доби нов реконструиран базен за хидротерапија, кој работи во склоп на клиничката болница во Штип. По 49 години пациентите од Штип и регионот ќе добијат подобри услови и подобар квалитет во лекувањето. Базенот е изграден од 1967 година, во кој како лековита вода се користи природно минерална вода со температура од 62 степени Целзиусови. Овде се лекуваат пациенти од цела Македонија, а дневно во просек се лекуваат повеќе од 150 пациенти, изјави Елизабета Папарова, економски менаџер на клиничката болница Штип. Базенот е изграден 1967 година, во кој како лековита вода се користи природно минералната вода, чија температура достигнува до 62 степени Целзиусови. Овде се лекуваат пациенти од цела Македонија, кои боледуваат од лумбоишијалгија, реума, фрактури, спондилоза, гонартрозни, стерилитет и други болести. Под стручен надзор од страна на физиотерапевтите, овде дневно во базенот во просек се рехабилитираат 150 пациенти, а некогаш имаме и до 200 пациенти. Одлуката за реконструкција менаџерскиот тим ја донесе со цел да се подобрат условите во кои пациентите ќе се лекуваат, а со самото тоа ќе се зголеми квалитетот на здравствените услуги. Инвестицијата е во вредност од 2 милиони денари, средства издвоени од сопствениот буџет на клиничката болница Штип. Во наредниот период предвидено е реконструкција на сите простории каде што се лекуваат и рехабилитираат пациентите кои доаѓаат од цела Македонија. За 2017 година е предвидено реконструкција на кадите со топла вода. За 2018 година просторијата во која вежбаат пациентите под стручен надзор од страна на физиотерапевтите, со тоа што целиот блок за физикална терапија ќе биде комплетно реконструиран, а пациентите ќе добијат подобра и поквалитетна здравствена услуга.